Botnički prava! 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 Na Botnički prava! Pravda! Socijalna pravda! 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 Socijalna pravda! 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 Socijalna pravda! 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 Треба да си го вратиме синдикатот во наши раци и да се бориме за нашите права! Од тие две недели штрајк, тие се одлучува гневот да го излијат на улица. Меѓутоа, раководството на СОНК во тој момент во тесни преговори со владата, одлучи ние да барање од тие да не ги бидат исполнати. Што некој друг, кога твоето право на борба го предаваш на друг, е залудна борба и губење на време. Така е! Така е! Наместо некој синдикат, синдикален лидер во случајот, кој е де факто корупиран, да се чека да се бори за нашите права, секој од нас може да се самоорганизира и сам да го крени својот глас во солидарност и соработка со другите работници.